Секой пат у портофело се носа мапчина за смирување. Одек да знам. Кјо изгубам, кјо најде некој кај ќе отворе да се смира човеку. Друго да ве расправам шо разбрах. Спрема статистиката, секој човек у годината мене по 5-6 женски. Спрема статистиката, јас не сам човек. Другари. Кога сме кај женските, морах да сменам мобил на телефон, бројо. Морах да го сменам. Не се јави ни една женска. Кога сме кај женските, женско как те пита за мислене. Значи, усвари она сака да си ослуша нејзето мислене, ама со по-висок тон. Да. Слушајте тие моите мисли. Јас бех на времето голем любовчија. Абе ти знаеш женски чо праја за мене. Намерно ки се скрша раката, за да и се подпишам на гипсо, ей. Я да ви разправам. Нек ни пишем на една порака и още га нема да ми върне, ей. Още я нема да ми върне. Абе аз увек ги оставам без текст. Без текст ги оставам, бе, човек. Ви, любовджия.